Биокјумурот е јаглен добиен од органска материја во контролиран процес наречен пиролиза, каде што согорување на биомасата се случува во отсуство или со ограничен внес на кислород. За добивање биокјумур може да се користи каква било сува органска материја, па така може да се користи и цврсто суво арско ѓубре. Користен како подобрувач на почвата, биокјумурот влијае врз подобрување на нејзините хемиски и водно-физички својства. Употребата на биокјумур позитивно влијае врз ублажување на влијанието на климатските промени врз земјоделството и обратно, преку зголемување на капацитетот на водозадржливост на почвата и преку складирање на јаглеродот во неа. За да изработите мала станица за пиролиза, потребни ви се 2 метални контејнери, ќунг и метални шипки. На надворешното буре треба да се отворат дупки на горниот дел и на долниот дел повеќе и поголеми дупки, а на капакот треба да се монтира ќунг. На внатрешното буре треба да се отворат неколку дупки на дното. За преработка на арско ѓубре во станица за пиролиза, внатрешното буре се полни со претходно подготвено, исушено и иситнето арско ѓубре и потоа се затвора со капак. Надворешното буре се полни со огревен материјал, се пали од озгора и се остава горниот дел да изгори и пламенот да се спушти надоле. Потоа се затвора со капакот на кој е монтиран ќунгот. За преработка на арско ѓубре во биокјумур потребни се 36 до 48 часа, така што потребно е повторно спалување на огревен материјал. При пиролизата се добива биокјумур во количина околу половина од внесеното арско ѓубре. При пакувањето треба да се внимава биокјумурот да е доволно изладен. Биокјумурот е подобрувач на својствата на почвата, скоро исклучиво сочинот од јаглерод, има висока pH вредност и не содржи азот, па затоа при негова примена овој елемент треба дополнително да се обезбеди. Неопходно е да се направат почвени анализи и да се пресмета точна количина пред негова употреба, а најдобар период за негова примена е пред сејитба или садење со заорување. Во нашите истражувања, биокјумур од птичјо ѓубре употребивме во посев со сончоглед. Заради условите го применивме за време на вегетација при првото окопување на сончогледот. Дополнително употребивме хуминска киселина при првото и второто окопување. Споредено со употребата на минерално ѓубриво кај сончогледот, биокјумурот со хуминска киселина даде за 75% подобар принос.